Присуството на лицата со одредена попреченост на годинашната Пастрамалијада ќе има посебен третман од организаторот, потврдија од локалната самоуправа Штип. Оваа година одлучивме еден посебен дел од просторот кој што ќе биде наменет за публиката да биде ограден, да бидат поставени и столчиња, соодветно место, простор за лицата со попреченост, за да имаат можност да бидат дел од публиката и да уживаат во забавата, во звуците, но и да вкусат вкусна пастрамајлија. Најпопуларниот дел од манифестацијата, концертите, со нив заедно ќе ги проследи и градоначалникот Иван Јорданов, кој изјави дека тоа ќе го направи со особено задоволство. Дел од вечерта јас сигурно ќе ја поминам заедно со нашите сограѓани, со оваа публика, ќе бидам дел од нив, заедно да се дружиме, да се забавуваме и да испратиме една заедничка порака дека Штип овој викенд ќе биде центарот на Македонија и дека Штип го има највкусниот и најдобриот бренд, а тоа е штипската пастрамајлија. Во наредниот период, освен за ова, лицата со попреченост посебен третман и внимание ќе имаат и при организирањето на останатите манифестации во Штип.